Министерството за труд и социјална политика потпиша меморандум со Агенцијата за катастар со кој ги превзема трошоците кои досега ги имаа корисниците на социјалната помош, додека ја собираа потребната документација. Министерството сепак нема да отстапи од барањето на овој документ во процесот на обновата на потребната документација. Со ваквата одлука, Министерството ги отфрла сите злонамерни критики упатени на процесот за контрола на корисниците кои примаат социјална помош од државата. Ниту едно лице на кое што му следува правото на социјална парична помош нема да биде избришано. Но ниту едно лице кое што има имот и кое што го прекршува законот нема да може да прима социјална парична помош. Нашата поддршка и нашата активност се однесува на лицата на кои што најмногу им е неопходна социјалната парична помош. Меморандумот стапува на сила уште денес. Досега само неколку стотини корисници ја обновиле документацијата. За издавање на потребниот документ од агенцијата им било наплатено по 450 денари, средства кои, како што рече министерот, ќе им бидат надоместени со исплатата на социјалната помош.